Почитувани тетовчани, покрај многуте досегашни странски инвестиции, овој пат токму во нашиот град пристигнува компанијата за производство на електрични автомобили Next eGo Mobile, која ќе се изгради во технолошко-индустриската развојна зона во Тетово. Почетната инвестиција, вредна 130 милиони евра, покрај развивање на домашната економија, отвара и можност за нови работни места. Членството во НАТО и отварањето на пристапните преговори со ЕУ го даваат својот резултат, а инвестициите од ваков габарит и карактер несомнено носат економски бенефит за Тетово и Тетовско. Како дел од мнозинството на Советот на општина Тетово, ќе се посветиме во унапредување на економскиот раст и развој, повисок животен стандард, а со само тоа обезбедување на подобра иднина на граѓаните. Потребна ни е вашата поддршка во сабота на 20 август со заокружување на бројот 1, да го избереме најдоброто за нашата општина, за Европско Тетово.